Сергеј Самсоненко, неговата сопруга Ирина и Ратка Куновска Камчева, мајката на веќе назначени од Орце Камчев, се ставени на американската црна листа каде им се придружија на Рамиз Мерко, Никола Груевски и Сашо Мијалков. Одлуката е објавена по пладнево на вебсајтот на Американското Министерство за финансии. На листата се ставени и компаниите Систина Лайф Кер Сентар, Орка Холдинг, Бет Сити, Орка Файнанс и Камчев Консалтинг. Самсоненко, Ирина и Камчева се именувани, согласно извршната наредба 14.033 на Американската администрација, поради материјално помагање, спонзорирање или обезбедување на финансиска, материјална или технолошка подршка, како и стоки и услуги за подршка на Јордан Камчев, кој веќе е ставен на црната листа на САД. Основата за ставањето на црната листа за брачната двојка Самсоненко и мајката на Камчев се трансакциите опфатени со случајот парцели на водно во кој Русинот сведочеше, а Камчева со синот Орце беа обвинети за перење на пари. Во 2021 година Самсоненко извршил исплати на неговата сопруга Ирина. Во истиот период Ирина префрлила пари на Камчев Консалтинг и Орка Файнанс, двете компанији се поврзани со Ратка Камчева. Исто така во истиот временски период, парите што им биле префрлени на Камчев Консалтинг и Орка Фајнанс беа искористени за плаќање на заем поврзан со Орка Холдинг, компанија поврзана со Јордан Камчев. Дополнително Самсоненко и деговата сопруга од Камчеви ја купили и Систина Лајф, правен субјект исто така опфатен со парцилина на водно. Бет Сити, спортската облужувалница, е во заедничка собственост на Самсоненко и фирма на Камчев, потенцијат американците на црната листа. Но како објаснување се најде и предпоследниот премиер Зоран Заев и обвинетиот екс владен генерален секретар Драги Рашковски. Имињата на македонските функционери се најдоа во досието на црногорскиот бизнесмен Миодраг Давидович Дака, кој денеска исто така е ставен на црната листа поради неговите коруптивни активности кои помогнале во напорите на Русија да ја компромитира независноста на демократските институции и судството во Црнагора вклучително и руските напори да влијае врз изборните резултати во Црнагора. Тој да давидовиќ, така беше вмешани во скандалот што доведе до апсење на генералниот секретар на владата на Северна Македонија, Драгирашковски, главен соработник на поранешниот премиер на Северна Македонија Зоран Заев. Рашковски наводно примил подкуп од Давидовик за да има средба со премиерот Заев за да ги подтурне бизнис интересите на Давидовик. Давидовик беше актуелен и пообидот да го купи државното земиште на Шик во Тетово, зашто беа објавени и тонски записи од негови средби со Зоран Милески Кичец, на кои се спомнуваше мито. Процесот за купопродажба почна во времето на градоначалничката Теута Арифи, но се уште е оспорен дупот со згради на земиштето на Шик